за 2020 година покрај статистичките податоци кои што ги образложи председателот, за кои што според нивните мислења и бројки со кои што располагаат покрај нивното работење, потребно е во однос на постапувањето по изјавените тужби, потребно е подобрување на ажурноста на управниот суд и Висшиот управен суд. Јас сакам само да напоменам неколку точки од нивниот извештај за кои што доколку се во можност би ми одговориле или дополнително би дале одредени објаснувања. Со самото воспоставување на надлежност организацијата, финансиското работење и јавноста на Државната комисија самите наведуваат во однос на надлежноста дека Државната комисија одлучува за законитоста на дејствијата и пропуштањата за преземање на дејствија, како и на одлуки како поединечни правни акти донесени во постапки за јавни набавки и решава по жалбите по истите, да не ги набројуваме. Истите во однос на постапувањето како клучни органи кои што постапуваат во постапувањето во целокупниот спектар на јавните набавки, за кои што сите сме сведоци дека перцепција и во јавноста, а секако и во сите извештаи од релевантните меѓународни институции е дека покрај неажурноста во судските органи и коруптивните скандали кои што ги имаме таму, јавните набавки се еден од сегментите каде што имаме најмногу злоупотреби од страна на носителите на извршната власт. Покрај законодавната рамка која што е во однос на усогласување со позитивните законски прописи на Европската Унија, во точка 5.2 за оценка на системот за јавни набавки во целина, истите наведуваат: системот на јавни набавки го сочинуваат Бирото за јавни набавки, орган во состав на Министерството за финансии, Државната комисија за жалби по јавни набавки, Управниот суд, Висшиот управен суд, Државниот завод за ревизија, како и договорните органи и економските оператори, секој во својот домен да решава во одреден степен во однос на јавните набавки. Клучното прашање и забелешка овде ми е во однос на неодамнешното и јавноста беше запозната и обидот од страна на министерот за здравство Венко Филипче во однос на донесување на посебен закон за изградба на клиничкиот центар, кој што долго најавувани од клинички центар, истите ја манипулираат јавноста и единствена цел во однос на донесување на посебен закон во однос на изградба на овој клинички центар. Прашањето ми е дали како клучна институција, една од сите наведени погоре кои што ги прочитав, е и Државната комисија во однос на тоа дека министерот дали ги консултирал и дали истите поддржуваат вакво законско решение со кое што всушност се суспендираат други 4 закони, како што се Законот за јавни набавки, Законот за урбанистичко планирање, Законот за градење, како и Законот за општа управна постапка. Се со цел изигрување на постапките и заобиколување на сите овие органи кои што ги наведовме и кои што се чинители на целокупната постапка во однос на спроведување на јавните набавки, со заобиколување на овие законски решенија, единствено да се овозможи исклучителна и индивидуално спогодување и договарање на 500 милиони евра од страна на министерот. Дали како институција сте консултирани и дали воопшто како чинители во овој спектар поддржувате вакви законски решенија со кои што 500 милиони евра, повторувам, ќе бидат дадени на располагање без запазување на позитивните законски прописи кои што важат во Република Македонија, а со тоа ќе бидат заобиколени сите овие позитивни законски прописи. И уште еден податок кој што кај вас секако не е прикажен, меѓутоа мораме да го потенцираме, бидејќи една од точките каде што најмногу се злоупотребуваат и самите јавни набавки, односно не се ниту објавуваат јавни набавки. За последните за 6 месеци имаме околу 464 договори без воопшто да се објави јавен повик, кој што има значителна сума, односно вредноста е некаде повеќе од 676 милиони денари. Значи, ова се средства кои што носителите на извршните функции можат, класично кажано, да ги злоупотребат и истите ги злоупотребуваат.
Меѓутоа, основното прашање, како што реков, е во однос на заобиколување на позитивните законски прописи со изигрување, односно донесување на посебен закон и суспендирање на сите овие законски решенија кои што важат во моментот во Република Македонија. Ви благодарам.